Прво, срамота е на ваши години да кажувате невистини, дека некој овде се смее на тоа што им се случува на одреден број на граѓани. Кај вас е проблемот што такви работи кажавте што цела сала ви се смееше. И тоа на вас. Вие не може да импутирате заради нешто што се случило во обштеството, дека некој заради тоа се смее. И тоа треба да се извините на тие за кои што вие кажувате дека се однесува. Мене воопшто не ми треба од вас извинување. Втора работа. За тоа што е направено и за тоа што граѓаните гледаат. Вие доаѓате од Прилеп. Од Прилеп доаѓате. Која година е најголемата и највисоката откупна цена на тутунот во оваа држава? Знаете? Па ќе ми кажете, не, ја ќе ви кажам. Оваа година е најголемата откупна цена. 290 денари за килограм. Откупено се комплет. Во време кога вие имавте влада, минималната плата беше 8000 денари. Сега е 18000 денари. Сега ќе стане над 20000 денари од март. Пензиите ги изголемивме за 10% само во 2022. Сега ќе има уште едно зголемување. Во март. Просечната плата ја спомнавте. Погледнете ја просечната плата кога вие водевте влада од 22000 денари и погледнете ја денес просечната плата на 34000 денари. Погледнете ги антикризните мерки. 760 милиони евра антикризни мерки. За 80% субвенционирање на цена на електрична енергија. 5 пати помала цена на електрична енергија плаќаат граѓаните тоа што би плаќале да не е субвенцијата. Компаниите плаќаат 3 пати помала цена на електрична енергија. 72000 компании во државата кои вработуваат 98% од вработените. Во земјоделството ги вративме долговите што ги оставивте во 2016 година. И ќе ви кажам сега и за тоа задолжување што го зборувате. Евроврзницата, господине. Евроврзницата што сега се зема. Знаете ли зашто е? За рефинансирање на евроврзницата која што вие ја зедовте за пауни, стиропори, споменици тука по Скопје. Е, за тоа е за рефинансирање. Така да ако некој не треба да збори за тие евроврзници, вие сте. Погледнете во центарот на Скопје. А ако сакате да видите што е направено со тие пари, дојдите во зградата на владата да видите како стиропор се распаѓа.